Орхан од Неџати Зекерија. Децата од нашата улица. Кој е смел? Денес децата од нашата улица се караа. Кога мајките излегоа на улица, децата се разбегаа по куќите. Немајќи каде, дома се повлече и русокосиот, кој инаку им се спротивставуваше на ни помалку ни повеќе, ами на пет дечиња. Подоцна, тие пак излегоа на улица. Се собраа пред куќата на русокосиот. Почнаа меѓу себе да се фалат. Секој за себе рече мошне големи зборови. Само Орхан, кој беше најмал, не рече ништо. Четирите дечиња погледнаа во него. Орхан пак не рече ништо. Потоа дечињата со црн јаглен почнаа истите самофалби да ги испишуваат под зидовите на куќата во која живееше русокосиот. Првото дете напиша: „Русокосото дете не вреди ни колку моето мало прстенце.“ Второто дете напиша: „Русокосото дете се плаши дури и од мојата сенка.“ Третото дете напиша: „Русокосото дете не може да се мери со мене.“ Четвртото дете напиша: „Русокосото дете паѓа од мојот здив.“ Само Орхан ништо не напиша. Четирите дечиња погледнаа во него и рекоа: „Па ти навистина си бил плашливко.“ Орхан пак молчеше. Четирите дечиња почнаа да се шегуваат со малиот Орхан, но во тој миг пред нив се јави русокосото дете. Дечињата се разбегаа кој како втаса. Само Орхан, како Херкул, стоеше на своето место, без страв. Тој со остар поглед го пречека русокосото дете. „Зошто и ти не избега со нив?“ праша русокосото дете. „Зошто да бегам?“ одговори Орхан. Тогаш русокосото дете се насмевна и од земјата го зеде фрленото парче црн јаглен. Потоа над зидот напиша: „Орхан е смел.“